комисијата одлучи, донесе одлука да предложи на владата двајца пратеници. Се наоѓаме на самиот почеток на работењето на агенцијата. Можам да најавам спремност за отвореност кон медиумите, за транспарентност во работењето. Со сите нови сознанија, како ќе течат подготовките, ќе ве држиме во тек. Новата агенција ќе функционира надвор од зградите на Министерството за внатрешни работи.